Научници ги истражуваат причините, а други настојуваат да пронајдат брза и ефикасна помош при лечењето на гинеколошките проблеми. Голем дел од нив се насочени кон телесните тегоби, додека многу малку е работено во контекст на разјаснување на психолошките механизми поврзани со овие тегоби. Во минатото издание на Органика се запознавме со хомеопатијата како начин на лекување, кој се темели на начелото слично се лекува со слично и на теоријата минимални дози. Пред да преминеме на темата на која се посветуваме во следниве 30 на минути, а тоа е хомеопатијата како начин на лекување при гинеколошки проблеми, но и за време на бременост и породувањето. Подсетуваме, што всушност значи хомеопатијата. Името хомеопатија потекнува од грчкиот збор хомио, што значи слично, и патос, што значи патење, сочувство. Самиот збор го потенцира главниот принцип на хомеопатијата, односно слично се лекува со слично. Хомеопатијата ги лекува заболувањата така што го следи природниот тек на болеста, при тоа помагајќи му на организмот да се врати во својата рамнотежа. Додека спротивно на ова, алопатската или конвенционалната медицина делува потиснувајќи ги симптомите на болеста. Покрај главниот принцип на хомеопатијата, слично се лекува со слично, односно одредена хомеопатска субстанца дадена во високи токсични дози, кај здрав човек предизвикува симптоми кои се приметуваат, кај друг човек кој боледува од некое заболување. Вториот принцип на хомеопатијата се минималните дози со разредување на препаратите, нивно потенцирање, така што препаратот делува многу поефикасно, односно колку е повеќе разреден препаратот, толку е поголем неговиот лечебен ефект, и тоа без несакани ефекти или контраиндикации. Третиот принцип на хомеопатијата е тоа што при издавање на терапија, пациентот се третира како една целина, како додаток на физичките симптоми на пациентот, незанемарлива е неговата емотивна состојба. Докторот хомеопат ги зема во предвид и менталните и физичките симптоми на пациентот, но исто така и неговата индивидуална емотивна состојба и како резултат на тоа ја издава терапијата. Хомеопатот често поставува чудни прашања кои се чинат воопшто неважни за даденото заболување. Доктор Билјана Ѓуровска е доктор на медицина кој професионално работи како хомеопат. Таа е и основач на школата за интегрирана хомеопатија, првата македонска школа која врши хомеопатска едукација. Моментално работи во хомеопатската ординација Гаја, каде го водиме разговорот. Во претходното издание дадовме увертира за хомеопатијата и хомеопатијата како лек. Меѓутоа денес ќе се насочиме конкретно кон хомеопатијата како лек и како терапија кај девојчињата и кај жените, односно при гинеколошките проблеми. Ќе започнеме кај ете девојчињата и првиот менструален циклус. Така. Менархата кај девојчињата е стресен период. Значи, првиот циклус, кој е спремен, кој не е спремен, кај некој е долго очекуван, бидејќи сите другарки добила, но кај други е пак многу стресен, бидејќи многу прирано добиваат, се уште се чувствуваат како деца, почнуваат со циклус. Тој стрес што го доживуваат, не е тоа стрес, нели вообичаено, како што ќе го кажеме, тоа се хормоните стресни. Значи, тоа е повеќе физиолошки циклус на телото кој што предизвикува стрес. Значи, стресно е да се чувствуваш и како дете и како жена истовремено, затоа што, нели, се уште се чувствуваш дека треба да бидеш нечија маза, да си играш со играчки, од друга страна сите те третираат веќе како порасната девојка која што почнала со циклус. Тоа е многу конфликтен период кај секоја жена и многу е тешко да се справат. Тогаш почнуваат оние блаки депресии, дали сум жена, не сум жена, срамењето од девојчињата, дали треба да кажат или да не кажат, срамење од машкиот пол, ако дознае некој од таткото и така натака. И колку и да се спрема родител да го воведе неговото детенце, девојченцето во првиот циклус, значи секогаш греши.
Еден мој асистент од медицински факултет, гинеколог се, кој имаше едно... Значи, да, имам кирка, но јас со мојата кирка не зборувам за циклус, тој го оставам на мојата сопруга. Самиот момент, значи, тој конфликтен момент е многу убаво да се даде некоја поддршка, односно, тогаш ја менуваат и физичката карактеристика. Почнуваат градите да растат, пубичните влакна се веќе појавени и самото тоа минува конституцијата на нешто што било детенце, сега е нешто пораснато. И во тој период хомеопатијата е убаво да се даде затоа што многу чест проблем што се појавува е нерегуларноста на циклусот. Кај некој значи може да добијат па 9 месеци пауза, па повторно да добијат и за да се урамнотежи тој циклус, значи многу е убаво да се прими хомеопатски лек за урамнотежување или кај други пак на многу набрзо може да се случи за 15 дена и тогаш може да се јават и многу обилни крварења. Тоа е многу стресно затоа што нели самиот преобилно крварење звучи дека ништо не е во ред. Процесот на одење на гинеколог на толку мало детенце е стресно. И самиот тој момент, значи, може да помогнеме. Со обилните крварења се даваат одредени хомеопатски лекови, значи, некои од тие хомеопатски лекови се од растително потекло, како арниката, може да се даде фосфор, кој што од минерално потекло, може да се даде дури и од животинско потекло лек, кој што е смиски отров, кој што се вика лахезис, кој што вообичаено се дава при такви обилни крварења и циклуси. Но не завршува тука приказната. Значи, како што расте девојчињата, почнува тој дисбаланс на хормоните. Значи, може да се јават акни на лиценцето. Ювенилните акни се многу стресни. Почнува проблемот како да го решат тој проблем. Или пак нерегуларноста на циклусот. Многу често, многу млади дечиња од зборувам 15-16 години, завршуваат на контрацептиви. Кои што од друга страна, колку и да велат дека немаат несакани ефекти, сепак може да предизвикаат голем проблем, затоа што самите контрацептиви го земаат приматот, самото тело да си го одредува циклусот. Контрацептивот ни го одредува на тој начин циклусот. Значи, го немаме оној ритм природно да си го одредуваме естрогенот, прогестеронот во нашето тело, туку имаме нешто што земаме хемија, кој што ни го регулира тоа како да се случува. Тој дисбаланс, значи, што може да предизвика понатака, значи, губење на циклусот, како што имало случаи, значи, што ми се обратиле за помош, или губење на циклусот, или, не дај Боже, понатака да предизвикаат некој облик на атипичен стерилитет, кој што не може да се лечи, или ако се лечи, е премногу долго и премногу комплицирано. Тие се тие моментите, значи проблемите со физичкиот изглед во однос на ювенилните акни, каде што може да помогне хомеопатијата или пак за тој момент за регулирање на циклусот за да се избегне земањето на прирано земање на контрацептиви. Не дека понатака контрацептивите не дават некои несакани ефекти, дури и кај возрастните жени кога ги ставаат на контрацептиви, самите контрацептиви предизвикуваат поголема коагулација на крвта. Значи, тие жени се повеќе склони кон, не дај Боже, никакви тромбози или никакви други проблеми. И со самото тоа, значи, не може да им понудиме хомеопатија како контрацепција, но можеме да понудиме нешто што може да го регулира нивниот природен механизам, па самите да си одредуваат кога им се тие плодни денови, кога не се плодни денови, па да се бидат еден вид на самите регулатори на контрацепцијата. Тоа е во однос на тие што се налик на најлесни симптоми што може да се решат со хомеопатијата, но тука се многу гинеколошките инфекции, нели? Кои што може да почнат и од најрана возраст, значи може да почнат и пред циклусот, затоа што кај девојчињата е многу честа кандида инфекција дури пред циклусот. После циклусот, значи, се појавуваат секакви инфекции. Тука може да помогнеме. Тоа што е многу важно во хомеопатијата, што многу е малку познато, е лекувањето на начинот на боледување. Тоа е многу важен концепт во хомеопатијата, бидејќи ние сите боледуваме на малце поинаков начин. Некои жени имаат чести и уринарни инфекции, и гинеколошки инфекции, никој никогаш не почувствувале како тоа изгледа. Значи, не сите жени го имаат тој проблем, но кај тие каде што имаме повторувачки инфекции, почнуваме со процес миазматско лекување. Тоа значи да го прекинеме циклусот на начинот на боледување. Самиот збор миазма, тоа значи начин на боледување. И во тој момент, значи, бараме нешто што најмногу ќе одговара од тие антимиазматски лекови. Ние тоа го викаме сикотична миазма.
Многу се зборовите се тотално непознати во нашето секојдневие и нашиот секојдневен говор и малку се чудни, но таа секутична мијазма е таа што е многу важна да го прекинеме, значи таа е боледување на уринарните и на, на гениталите, на уринарните патишта и на гениталите. И е многу успешно. Значи и да се третира, значи дадената инфекција со антибиотик не ни гарантира дека повторно може да се јави некоја инфекција. Многу често се јавуваат моментите и покрај тоа што девојчињата не се промискуитетни, значи имаат еден партнер, па дури се случува инфекција кај воопшто жени кои што, девојки кои што не се сексуално активни, многу често да имаат некакви гинеколошки или пак уринарни инфекции. Е тука прискокнуваме со ништо што класичната медицина нема начин како да го реши, затоа што антимиазматско лекување во класичната медицина нема. И верувате, многу корисно. Значи, до сега ми се случило, мојот прв начин на лекување на таквите моменти беше со полн страв, затоа што не знаев како ќе изгледа да лечам нешто што е бактериски со хомеопатија. И беше 100% успешно. И тоа само во период, нешто што било хронично 10 години, че беше успешно за еден месец го излекувавме. И, значи, има одличен ефект. Знаат ли пациентите да дојдат со резултатите од гинеколошки преглед, да дојдат и да побарат ете совет или терапија? Да, значи, се случува кога веќе се запознаени со хомеопатијата, доколку имаат некој проблем, значи да ми дојдат со извештајте, сега ми се појавила оваа бактерија, сега ми се појавило овој проблем. Но многу често добиваме и пациенти кои што само за тоа доаѓаат на хомеопатија, затоа што често е сега миомина матка, многу често се појавуваат. Не се само тука инфекциите. Значи атипични стерилитети, каде што реално, значи се е во ред и со жената, и со мажот, но не можат никако да забременат. И тие се лекуваат, ние тоа ги викаме некомпатибилни се двајцата партнери, па се обидуваме да им ја уравнотежиме енергијата и верувате успешно. Јас и покрај тоа што велам, самиот процес на забременување е нешто што е многу свето и таму не треба никој да се меша. И ако може да помогнеме, може да помогнеме, ама само на природен начин, без никакво нели малтретирање на телото на жената или на мажот. И се случувале такви моменти. Миомите, значи, се премногу чести, тоа најчесто е резултат на нашиот прекрасен начин на исхрана. Значи, многу користење на млеко и млечни производи прави хормонален дисбаланс, со самото тоа естрогенот го имаме во поголем вишок. Меѓу другото е не само млеко и млечни производи, туку индустријската храна која што ја внесуваме, не дозволува нашето тело правилен ритам да има и се јавуваат миомите на матката, кои што даваат продолжени крварења, даваат болни циклуси. И ако не го загрозуваат животот, значи хомеопатијата може да помогне. Не загрозување на животот, сакам да кажам, ако не се тоа обилни крварења, каде што пациентот е хронично анимичен и со тоа може да направиме никаков проблем, значи тогаш хомеопатијата помага убаво, ако не, тогаш го праќаме пациентот на гинеколог. Така. Го споменавме циклусот кај жената, знаат во текот на животот од нормален циклус да премине во болен циклус. Колку е важно овде да се интервенира со помош на хомеопатија, а не со лековите за болки, против болки. Така, самите, нели, сите сме навикнати. Во моје време беше тоа аналгин, па банелгин, па менструал, па така, ги има многу. Многу е важно во тој момент да не се земат никакви аналгетици. Значи, тоа е нормален спазам на матката која што треба да се случи за време на циклус. Никој го доживува тоа многу драматично и посебно тоа се хиперсензибилните жени кои што и на мала болка многу силно реагираат. И таму, значи, одлично делуваме со лекови кои што или ја намалуваме нивната сензибилност, значи тука се хомеопатски лекови, камомила, тоа ви е познато, камилица. Камилицата е во хомеопатијата позната како екстра чувствителна на болка. Значи, мала болка кај низа може да биде многу драматична, може да замислите еден циклус колку може да биде драматичен кај таков пациент кога е крварење и болка. Потоа, значи, актерацен моса, значи, од билка растение, кој што одлично делува исто така за тие нерегуларни и многу болни циклуси. И се урамнотежуваат. И верувате, мислам, може би не од првото земање на лекот да се регулира болката, но како што го земаат тековно од месец на месец, едно болката се намалува и друго и пациентот многу подобро се чувствува и полесно го прифаќа. Затоа што тука имаме и многу една важна емотивна компонента,
голем процент од жените со болен циклус тешко го прифаќаат моментот дека се жени. Значи, идентитетот на жена им е многу тежок и тоа е емотивниот проблем со циклусот дека треба да се крвари, така да и тука се помага. Чудно е, но во Македонија е многу често, затоа што ние самиот концепт на жена не е рамноправен на мажот, ние сме жени и тоа емотивен момент е многу страшен. Се разви ли свеста кај девојчињата дека постои ваков начин за решавање на гинеколошките проблеми? Се развива. Се уште не е развиено, затоа што навистина треба да имаат голем проблем заради тоа да дојдат на хомеопат. Тоа значи дека или предходно пробале со аналгетици да смират или завршувале од силни болки на инфузии за да се смират болките, па на крајот за да не се стават евентуално на контрацептиви или веќе ги пробале контрацептивите па направиле хормонален дисбаланс. Затоа што од контрацептивите како нисакан ефект понекогаш може да се јави и преголема влакнетост, која што многу е нисакан ефект кај девојчињата, па затоа бираат на крајот да проложат со хомеопатија. Мислам, не е така лесно да речат дека еве за мал проблем можам да дојдам на хомеопат. Многу е важно. Мислам, искрено, кај нас во Македонија ние немаме ни некоја култура од самојот прв момент да се оди на гинеколог и да се одреди дали има нешто, дали нема нешто. Прв пат на гинеколог поголемиот процент од населението одат кои ќе станат сексуално активни или не дај Боже ако ништо се случува што е уште пострашно. Ама редовните контроли се многу важни. Кога сме кај гинеколошките проблеми, се повеќе во денешницата младите се запознаваат, за жал младите, но и постарите со полицистичен синдром на јајници. Што точно ова значи? Полицистичен синдром на јајници е синдром. Тоа не е едно заболување, не е само заболување на јајниците дека се полицистични. Во целокупната слика, значи имаме зголемување, зголемен инсулинот, зголемен холестеролот. Тие пациентки, значи имаат зголемена длакавост по телото. Лицето, значи може да имаат ювенилни акни, кои што не се само ювенилни акни, со подлабоки инфекции, проблеми со тежината со која што се борат. И тоа е еден синдром кој што реално многу тешко се препознава кај денешниве девојчиња. Прво тешко се препознава затоа што нашава нација, која што не беше склона кон дебелење, сега најнаш стана нација која што е склона кон дебелење. Нашите девојчиња, значи од претовеност од хормони, односно од храна која што содржи хормони, дали тоа пилешко месо, дали како што спомнав млеко, млечни производи, се јавува тоа пореметување кое што почнува како најзглед некој гинеколошки проблем затоа што циклусот не е редовен, имаат па немаат или циклусот е многу болен, проблеми со дебелината и почнува таа борба. Значи, покрај тоа што тука голем ефект може да има нутриционизмот, значи правилната исхрана и ставање на режим на исхрана, хомеопатијата може да помогне со тоа што го враќа организмот во рамнотежа. Значи, со тие девојчиња треба многу работа за да го сменат стилот на животот, а многу е тешко на тинејџерска возраст да објасниш дека треба се смени на кај здраво стилот на животот и затоа тука има многу работа. Но хомеопатските лекови, ако се земаат редовно и ако се земаат упорно, имаат одличен ефект. Не само што помагаат со регулирање на циклусот, помагаат да се изрегулира килажата, пошто таа килажа е реално не е наша во моментот кога имаме. И друго нешто што помага е на сите прво тоа име. Не е проблем за циклусот, не е проблем па дури ни со дебелината, со длакавоста, која што може да се појави секаде. Значи, хирузотизмот со хомеопатските лекови, значи има одреден број на хомеопатски лекови, меѓу еден од тие и тујата, кои што буквално помага да се намали влакнитоста и природно да исчезнат тие влакнеца кои што се појавиле како резултат на пореметеност на хормоните. Застрашувачки е кога личност ќе се соочи со позитивен паптест. Хомеопатијата каков одговор дава токму нова? Паптестот значи намален имунитет. Значи најчесто предизвикувач на тие промени, атипични промени на клетките на слузницата на вагината и на цервиксот се резултат на HPV вируси. Значи HPV вируси ги има многу. Неколку се тие кои што може да дадат на вистина многу тежок облик на карцином, односно карцином на цирфиксот на матката, но не дека другите пак се за занемарување. Тоа што таа хронична раничка, дури направена од најбенигниот HPV вирус, може ако е хронична понатака повторно да премине во некој облик на карцином. Хомеопатијата, значи работи
Првенствено со цин 1 и цин 2. Веќе понатака цин 3 и карцинома ин ситу, значи не се ни обидуваме да даваме простор да ги лекуваме со хомеопатија, бидејќи сепак станува збор за животот на една жена, каде што тоа не смееме да си дозволиме да го загрозиме. Веќе тоа се диагнози кои што се решаваат на гинеколог, по хирушки пат, каде што има решение, имаме долг живот без никакви нели последици на општото здравје. Во цин 1 и цин 2 работиме така што го подигаме имунитетот. Значи имунитетот е многу важен, бидејќи самиот паднат имунитет ние можеме да бидеме носители на HPV вирусот многу долго време, без никаква реактивност, односно без позитивен PAP тест. Тоа значи дека првиот момент кога ќе ни падне имунитетот или имаме некоја хронична инфекција, а и кандидатен или секогаш резултат на некаков паднат имунитет, за таа е опортунист што живее таму, и работиме на тоа да го најдеме точниот момент каде е таа ментално-емотивна компонента за да може да ме да го урамнотежиме целото битие, за да може тоа да биде здраво. Тоа е работа. Затоа што кај некои жени биднува од првиот месец, но кај некои жени е малце подолг процес, зависно од тоа кои концепти се ги имаат во нивната глава во однос на женствеността, во прифаќањето, зараѓањето, значи голем процент од жените имаат и страф од самиот процес на раѓањето. И сите тие концепти кои ќе се надминат, имунитетот многу лесно се враќа во рамнотеж. Ама треба работа и треба редовно следење. Мислам, нели гинеколошката култура треба да се дигне на повисоко ниво, бидејќи многу често нашите колеги од Запад знаат да кажат срамота е некој да умре од карцином на матка. И реално вистина е срамота, бидејќи ништо што треба да се следи редовно. Тоа е како што велат, како што одиш на забар еднаш годишно, за контрола, така барем еднаш годишно оди на гинеколог. Во однос на бременост, како хомеопатијата дава одговор на ваквата состојба на жената, која што ете, треба да се има и плод за кој што треба да се грижи? Така, значи хомеопатијата е многу често користена во периодот на првите три месеци, каде што ги имаме тие нели утрински мачнини, кои што не секогаш се само утрински мачнини, па некогаш се целодневни мачнини, со повраќањата кои што знаат кај никој да бидат и навистина обилни истоштувачки. И тука работиме за моментот за прифаќање на мајката и на плодот. Значи, еден вид на симптоматско водење, пошто бременост е навистина поинаква состојба. И таму не може да одиме со конституцијски лек, пошто тој не е конституцијски лек на таа пациентка. Како што се променат и хормоните, така е смената и она. И затоа викаат нели друго стање во српскиот, односно навистина е поинаква состојба. Значи, не е таа прифатена состојба што предходно сме имале. И моментите со мачнините, значи многу е важно тие да бидат ставени под контрола. И тука се многу хомеопатски лекови, значи еден од најклучните и најважните лекови е сепијата, кој што е лек од животинско потекло, кој што е баш важен за тие утрински мачнини, каде што чувствителноста на мириса е зголемена, каде што чувствителноста, општо сензациите за целата околина се зголемени. Потоа има уште еден друг лек, пулсатила, кој што одлично делува за таа променливост во расположението во текот на бременоста. Затоа што ја гледаш еден момент се смее, следниот момент плаче, третиот момент свика и тоа најгласно што може. И таа променливо однесување не е толку за пациентот, односно за бремената жена истоштувачки, колку за околината што е истоштувачки. Затоа еден од клучните лекови во текот на бременоста е пулсатилата. Но има и други лекови кои што во текот на бременоста се дава, дали е на тоа значи да може самата бременост да се издржи полесно, тежини кои што се јавуваат со болки во самата мускулатура, да не мора да се прима друга терапија, бидејќи хомеопатијата е една од медицините кои што е официјално признаена дека може да се користи во текот на бременоста, нема никакви насакани и несакано дејство ниту за плодот, ниту за мајката. И исто така, значи хомеопатските лекови не само во бременоста, туку и на самото новороденче може да се даваат без никакви насакани ефекти. Сега во текот на бременоста имаме и други проблеми. Значи, не се само проблемите со емоциите, не се само проблемите со мачнините.
И настинките се многу голем проблем. Значи, паниката е голема што ќе се случи во случај ако се разболам, а не смеам да пијам антибиотик, пошто тоа е штетен и може да му наштети на плодот. Значи, многу добро делува тука хомеопатските ликови за обшта превенција на здравјето, дали е настинка, дали било никоја друга компликација со бактерија, за да може организмот да се врати во рамнотежи, многу добро делуваат кај бремените жени. И има така интересни неколку лекчиња кои што помагаат доколку плодот или не е правилно свртен, ако е карлично поставен, значи има одредени лекови кои што се даваат точно во одредениот месец да помогнат плодот да се сврти. Звучи неверојатно, но пробано е кај мене. Со првото детенце навистина ми помогна плодот да се сврти, како што беше поставен карлично да се сврти со главична презентација. И во текот на продувањето се одлични хомеопатските лекови, дали е тоа значи самата анксиозност и страф од самиот чин на породувањето, дали е тоа значи прирано пукање на воденјакот, што треба таму да се направи, ако се јават значи одредени грчеви во текот на бременоста кои што не се грчеви за породување, исто може да се даваат и за полесно породување. Значи има еден лек каулофилум кој што карактеристично делува на цервиксот и помага за правилно зреење на цервиксот и полесно отварање. И тука ги имаме после остатоци хомеопатски лекови за намалување на болка, крварење и полесно опоравување од потекот на самиот чин на породувањето. Но и овде да напоменеме дека и во однос на гинеколошките состојби, но и во однос на бременоста, важно е да се дојде да се направи правично интервју, затоа што секој лек не е наменет за секој. Значи, за бремените жени не правиме општо така? Интервју, како што го правиме значи за секој друг пациент. Таму ни се важни симптомите да ги следиме. Односно, зависно од тоа кој се симптом, бидејќи се многу променливи симптомите во текот на бременоста, значи зависно во кој симптом моментално ни ја нарушува хармонијата на трудницата, со тој лек да може да го урамнотежиме. Дали тоа било гадење и нагони на повраќање, дали тоа било општата состојба и прифаќање на ситуацијата во која што се наоѓа, бидејќи во денешно време се случува дури на 33 годишни девојки жени да речат леле како може сега да забременам, како да се 16 годишни девојчиња кои што сега нели забременила, па како ќе кажат дома, тоа станува збор за самостојни жени со работа, со се завршено и повторно стрес да им представува самата бременост. Значи дури со тоа успеваме некако да го ставиме под контрола. Значи многу е поинаква ситуацијата кај бремените жени отколку во се останато. Стварно е поинаква состојба, бидејќи таму не даваме ништо што длабоко влие на вибрацијата на жената. Бидејќи таму она е вистина веќе урамнотежена. Самиот плод се враќа во едно поинакво искуство на мајчинство, кој што е толку индивидуално и лично на секоја мајка, да таму не се мешаме нешто многу длабоко. Го споменавме стравот од породување и како може да се соочи девојката со тоа, меѓутоа ајде да споменем и што откако по породувањето следува период на адаптација на мајката и грижата кон детето, но и период кога знае да се соочи мајката со депресија. Така. Тоа постпородилната депресија е многу честа. И проблемот е што ние ни препознаваат дека се наоѓаат во постпородилна депресија. И тоа е многу реално тоа што јас се соочив со мојата прва бременост, ние имавме група за поддршка на и се поддржувавме една со друга. После ми беше многу чудно да сватам дека тоа не е вообичаено за Македонија. Значи родилката си оставена на себе, на своите емоции, на своите чувства и на незините околу, претежно мајка, свекрва, кои што веќе заборавиле како изгледа тој чин, нема поддршка, нема на кого да се пожалат и да се ги кажат своите чувства и во тој момент плампаѓат во длабока депресија и не ја ни препознаваат. Оно е страв, како ја сега ќе се соочам со обврската, дали можам да исполнам, не можам да го имам животот што го имав предходно. Значи многу е често тоа затоа што да не можам да отидам на кафе со другарките, пошто бебето морам да го гледам. И тоа импулс на привикнување хомеопатијата, затоа го реков сепијата е еден од клучниот лекови кои што се дава во самата бременост, но и веќе после породувањето, пошто депресијата, постпородилната депресија најчесто ја третираме со тој лек, пошто многу често им се случува и покрај тоа што не сакаат да го признаат тоа мајките, да избегаат од сепа дури да го напуштат детето, затоа што тука е стресна таа ситуација, е нова и страшна, да буквално ти доаѓа само да се вратиш на на безбедно место во кое што си бил пред целата таа ситуација. Еден од најклучните лекови е сепија.
Така, обфативме повеќе од неколку теми, стадиуми од животот на, на девојка и жена. Се надевам дека дадовме, барем одблиско, можевме да ги запознаеме гледачите со хомеопатија и со начин на лекување при овие стадиуми од животот. Ви се заблагодарувам за вашето гостување во нашата емисија Органика и се надевам дека ќе имаме можност да одговориме на уште неколку теми во иднина. Ви благодарам и на вас. На самиот почеток споменавме дека доктор Билјана Ѓуровска е доктор на медицина кој професионално работи како хомеопат и основач на школата за интегрирана хомеопатија, првата македонска школа која врши хомеопатска едукација. Едукацијата е во траење на 3 години, а во текот на наставата студентите се запознаваат со сите поглавја на класичната хомеопатија, со што се способуваат за препишување на хомеопатска терапија, а самиот наставен фонд на часови овозможува и пристап до потребната литература, обука за користење на реперториум, како и практично способување за хомеопатска практика. Благодарение на знаењето и искуството кое го поседува доктор Ѓуровска, на наше задоволство во изминативе 2 изданија на емисијата Органика, успеавме да ви го представиме начинот на лекување хомеопатија, секако многу накратко, затоа што овде навистина има за што да се зборува. Ви посакувам добро здравје, а новото издание на Органика е за точно 7 дена.